Младата мајка на две деца која си го одзеде животот во радовишкото село Тополница, со години живеела под притисокот на силната љубомора, контрола, доминација и заклучување во куќата од страна на незиниот повозрасен сопруг, тврдат роднини и соселани на жената за слободен печат под услови на анонимност. Меѓутоа, тие никому не му ги пријавиле тие сознанија. Никој не реагирал ништо таа била омажена на само 13 години за човек кој предходно живеел во куќата со незината мајка. На сличен начин, ниту неговата предходна сопруга не отишла во полиција, дури никога во незиното тело бил зариен нож, поради што морала да биде хоспитализирана во Штипската болница. Таа од бракот избегала пред 18 години поради честите тепања, економска злоупотреба на сопругот и поради тоа што не ѝ дозволувал да го напушти домот, дури ни кај мајка и на посета. Слободен печат беше во Тополница и во околните села. Истражувавме како живеела девојката која во Аманет остави проштална видеопорака во која наведе 6 лица како потикнувачи или причинители за незиното самоубиство, а за едниот од нив кажа дека ѝ го дал отровот. Кога пристигнавме во Тополница, пред куќата каде што се случил кобниот настан, а која се наоѓа на почетокот на селото, видовме дека на влезната врата е намонтирана безбедносна решетка на лизгање, слична на оние кои се користат во продавниците за накид. Таа решетка беше подигната. На ѕидот на куќата од предната страна имаше поставено две камери свртени кон дворот. На 10 метри од куќата се наоѓа полскиот тоалет, каде беше пронајдено незиното безживотно тело. На оградата имаше ланец и куќата беше заклучена. Не видовме никого ни внатре, ни во дворот. Едната верзија која циркулира меѓу местното население е дека сите 6 наведени лица во видеото биле во лоши односи со сопругот на жената и дека дел од нив се негови колеги од блискиот рудник Бучим. Човекот за кого во прошталната видеопорака жената вели дека ѝ го дал отровот е роднина на првата сопруга. Исто така, селаните се сомневаат дека жената го снимила видеото под притисок, под нечии директиви за да обезбеди алиби. Во незината проштална порака таа посочува дека е вознемирувана од 6 мажи и дека едниот од нив ја дал субстанцата со која си го одзеде животот. Дали е тоа така или трагедијата има друга позадина, треба да открие истрагата. Но закопот е извршен без обдукција, со која можеше да се елиминираат или потврдат повеќе видови на кривични дела, меѓу кои и тие од сексуална природа, и можеше да се потврди дека жената била во вториот месец од бременоста. Обвинителството ја правда својата проценка да не издаде наредба за спроведување обдукција, со тоа што мртво проверителот и сите докази и проверки неспорно ја утврдиле причината на смрт. Членот 246 од Законот за кривична постапка предвидува дека обдукција ќе се преземе кога постои сомневање дека смртта е предизвикана со кривично дело, а ако закопот е извршен, тогаш ќе се определи ексхумација заради преглед и обдукција. Од тоа произлегува дека барем во мигот кога била утврдувана причината за смртта, истражните органи не се сомневале дека истата е настаната со кривично дело. Но обвинителот потоа издал наредби да се испита евентуално кривично дело. Првичните проверки и обезбедени докази при увидот на лице место упатуваат дека во конкретниот случај смртта настапила како резултат на самоубиство. Надлежниот јавен обвинител издаде повеќе наредби и насоки со цел да се испитаат причините и евентуално кривично дело. По наредбите се постапува, велат од јавното обвинителство за слободен печат.